Тридесетина деца од македонска и од албанска националност, секое претпладне заедно учат и другаруваат во детската градинка Тетекс во Тетово, во рамки на мултиетничката група Мозаик. Ваква група за прв пат е формирана во објектот Стара градинка во 2010 година, на барање на невладина организација и со потписи од родителите. Но поради големиот интерес и потребата од поголеми простории, таа е префрлена во централниот објект. Тогаш имавме многу мал број на деца кои беа пријавени, но затоа денеска гледате дека заинтересираноста е на ниво. Барањата од родителите се во поголем број годинава и настојуваат да се отвори уште една група. Значи, продолжуваме со разговори со Министерство за труд и социјална политика и Општина Тетово, бидејќи веќе имаме доставено барање од родители да имаме група македонска-турска. На првата работилница оваа година, заедно со своите родители, децата кои се дел од групата Мозаик правеа изработки на тема есенски листови и есенски плодови. Пред се давам означение за годишните времиња, за сообраќајот исто така, за професиите. Имаме посета на родители, значи според професијата што ја учиме, ако имаме некој родител што ја работи таа професија во моментот што ја изучуваме. Интересно кај нас во Мозаик е тоа што меѓусебно се запознаваат со празниците. Ние имаме деца, 30, на пример, деца, пола македонски, пола албански. На оваа група има две учителка, едната учителка албанка и другата македонка, и ние кога држиме час, еве, едната почнува на македонски, ја на албански и така. Инаку, групата Мозаик во детската градинка Младост во Тетово ја остварува својата цел, а тоа е да се разбие стереотипот дека во една група не можат да бидат деца од различни националности.